56 годишниот ќел Тахири и неговата 40 годишна сопруга со многу среќа го преживееле падот во длабока дупка, откако нивниот автомобил Југо 65 паднал и се превртал на покривот, додека ќел се обидувал да го паркира. Тој не забележал дека дупката е веднаш до тркалата, додека се враќал со возилото наназад. Влегов на улицата право, за да дојдем да ја окренем колата. И меѓувреме видев дека е слепа натамо и влегов на овој улазот тука пред ова новата зграда. И у тренутку мислев да знамо да ја окренем. И у тренутку само гледав, летив на кров со супругата, бев заедно у кола. И паднав доле, тоа е необезбедено, мислим, нема никакви ознаци. Јас сам само на рука повреден и на грбот од позади. А она е у болница моментално, во шок. Случајни минувачи со помош од тетовските пожарникари ги извлекле повредените, пошто ги пренеле во тетовската болница. И двајцата се во животна опасност, но сопругата е задржана на дополнителни прегледи. Необезбедена дупка покрај зграда во изградба предизвикала две лица да бидат повредени, откако нивното возило се превртело без да забележат дека дупката е веднаш до возилото.